Целта на денешната посета во Негорци е да ги запознаеме граѓаните во овој дел од Република Македонија со новата програма на ВМРО-ДПМН, програма во која што централно место имаат креирањето на работните места, инвестициите, подобрувањето на животниот стандард и благосостојбата на граѓаните. За таа цел имаме предвидено бројни мерки, имаме јасна визија како тоа да се направи, на кој начин да се подобри животниот стандард во интерес на развојот на економијата. Мерките кои што се предвидени во оваа програма се фокусираат и на развојот на инфраструктурата, и на подобрувањето на деловното обкружување, и развојот на малите и средните предпријатија преку поттикнувањето на инвестициите. Меѓутоа, сепак ние како влада посебно внимание посветуваме на развојот на земјоделието во насока на креирање на земјоделско производство кое што ќе биде поефикасно, кое што ќе донесе поголем профит за оние кои што се бават со земјоделското производство, а тоа ќе го постигнеме преку бројни мерки со кои што ќе се постигне негова поголема ефикасност.